Најпрво благодарност до Здружението на Карпалак и до градоначалникот на општина Прилеп за овој прием и за одзивот и прифатеноста на оваа песна, која сметаме дека ќе остане да се пее и многу генерации да ги потсеќа на борците, хероите наши прилепски кои животот го дадоа во тој немил настан во 2001 година. Балканика одговорно, напорно и долго време размислуваше на оваа тема. Чувствувавме обврска, но и должност да направиме песна, да се овековечи овој настан, да остане на многу генерации да знаат што точно се случило тој ден. Се надеваме дека песната ќе се пее, се надеваме дека ќе заживее со народот, односно тоа е и целта на нашата работа. Исто така настапивме на Гоце Фест оваа година, зедовме награда за најдобри дебитанти, зедовме награда од Здружението, тоест од Фондацијата Такец за група на годината, но искрено тоа не ни беше целта. Целта беше да направиме нешто за хероите кои го дадоа животот за Македонија. Голема благодарност за нашиот градоначалник господинот Маријан Ристески и за Здружението Карпалак. Со оваа чест што ни се укажа, ќе ни дадат само мотив плюс да го најавиме следното што ќе го правиме, песна за Прилеп, обработка во модерна верзија и наредно, здравје Боже, еден албум. Во името на Здружението Карпалак и во свое лично име, голема благодарност до групата Балканика, која го отпеа настанот од 8 август 2001. Со таа песна верувам дека Прилеп, прилепчани, ќе се гордееме, ќе се гордееме со луѓето кои учествуваа на Карпалак, а најголема благодарност до луѓето кои положија своите животи на Карпалак. Во мое лично име како градоначалник на општина Прилеп и од локалната самоуправа, од граѓаните на Прилеп и како учесник на Карпалак, се заблагодарувам на групата Балканика, која што ја направија оваа прекрасна песна, во чест на овој голем настан и историски настан од поновата историја, кога 10 прилепски резервисти загинаа на Карпалак, херојски, за оваа Македонија. Се надевам дека песната ќе стане еден голем хит и ќе остане во ризницата на оние песни кои опеваат историски настани за Република Македонија и за нашиот град. Му ја честитам наградата како дебитанти на првата награда за дебитанти, дебитантска група и освоено прво место. Му посакувам многу здравје, среќа и успех понатаму да имаат и да овековечуваат уште многу работи од Прилеп и Република Македонија, да имаат успех понатаму и создавање на свој албум. Истите финти се, истиот центар, истото се. Денационализација. Демек, ние сме зеле пари од државата. Ние служевме се. Мигрантите што слегле, што не Се има процедури. Значи, ние бевте, брате, наместени, ама она класика. Експериментални групи. Класика. Дека сме биле ние, ние со кеф одевме таму. Ниеден не беше колеблив да не замини. Сите со кеф замина. Али онака местенка, Лице само не намераа тие натовците, бе, црниот, памтиш? Поминаа конвој. 10.000 за сега. Пола умреа од кога се вратиле, човек. Како не? Од травми Психа, се умрели. Психа, да. Тоа не Има градоначалник. Што има по 30 години деца? 30 години. На должност на државата што ја вика. Маријан, како наш. почитуваме. И од Здружението Карпалак, здравје, среќа, успех да имате и уште